Во функција на осмата редовна седница на Советот на општина Кочани, закажана за во четврток, 15 март, советниците денеска работеа по пет комисии. Комисијата за комунални работи, планирање и уредување на просторот и заштита на животната средина и природа расправаа по 12 точки од дневниот ред, и тоа за извештајот за реализација на програмата и користење на паркови и зеленило, извештајот за работењето на комуналното јавно претпријатие Водовод, план за вработување во комуналното јавно претпријатие Водовод и други точки кои се најдоа на денешниот дневен ред. Комисијата за здравство и социјална заштита го разгледа извештајот за реализација на програмата за активностите на општина Кочани од областа на социјална, детска и здравствена заштита, а Комисијата за финансии и буџет и локален економски развој ги разгледа завршните сметки на општинските основни и средни училишта, детската градинка Павлина Велјанова и јавната општинска установа Библиотека Искра, а ги разгледа и завршните сметки на останатите институции во општината. Комисијата за култура, образование и спорт и права на децата го разгледа годишниот план за вработување во јавната општинска установа Библиотека Искра, како и извештаите за реализација на програмата за култура и спорт и поддршка на образованието во општина Кочани. Комисијата за земјоделие го разгледа планот за наводнување во земјоделието на подрачјето на општина Кочани и информацијата за начинот на користење на државно земјоделско земјиште на подрачјето на општина Кочани. Осмата редовна седница на Советот на општината е закажана за во четврток со почеток во 9 часот.